Добро вечер. Започнуваме со урбаните вести. Општина Чаир доби нов објект на основното училиште Битолски конгрес. Двокатниот објект е изграден на површина од скоро 6000 метри квадратни. Има 23 училници, 18 кабинети и 10 канцеларии. И е инвестиција на владата на Република Македонија од околу 1.800.000 евра. Започнуваме со урбаните вести. Еве што друго ќе видите во нив. На 7 декември, со представата Вечна куќа, започнува нова ера во македонскиот театар. Трајановски и Жарновски со заедничка средба ќе се обидат да ги надминат недоразбирањата. На Кале денеска имаше топол оброк за бездомниците. Трајановски најави изградба на катна гаража на улицата Даме Груев во општина Центар, со која ќе се реши проблемот со паркирањето. Жарновски пак најави изнаоѓање на решение на проблемите на јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар, со што жителите на Центар ќе можат бесплатно да се паркираат. Прилог на Томислав Атанасовски. Службите на градот Скопје и на јавните предпријатија на градот денеска одржа работна средба со урбаните заедници од општина Центар. На средбата присуствува и градоначалниците на град Скопје и општина Центар Коце Трајановски и Андреј Жерновски, директорите на јавните предпријатија на град Скопје и представниците на пунктовите на јавните предпријатија задолжени за општина Центар, како и представници на администрацијата на градот Скопје и општина Центар. На оваа средба представниците на урбаните заедници од општина Центар имаа можност своите проблеми и можни решенија да ги презентираат пред представниците на општинската и градската администрација, како и пред представниците на јавните предпријатија на градот Скопје. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски наведе дел од проектите кои ќе бидат реализирани на територија на општина Центар, каде што најголемиот дел од проектите се во насока на подобрување на сообраќајот во централното градско подрачје. Главните проблеми што сакаме да ги решиме во општина Центар, тоа е решавањето на сообраќајните проблеми во општина Центар и соодветно на тоа го правиме најголемиот проект кој што воопшто е почнат во изминативе децении во градот Скопје, а тоа е подземната сообраќајница покрај Кеј, која што почнува од мостот Гоце Делчев па се до комплексот на банки. Со тоа сметаме дека ќе го растеретиме централното градско подрачје на оние возила кои што идат од правецот на исток према запад, тоа е што од аеродром кои што одат према Карпош и Ѓорче Петров. Воедно исто така ќе ја правиме и улицата Железничка, која што е значајна исто така во ова премостување на исток према запад, а со оглед на тоа што нели има најавена инвестиција од една инвестиција позади музеот на градот Скопје, така да со неговото со почнувањето на работите би се затворила улицата која што е позади Рамствор, со тоа би настанало едно тесно грло и едно закршување на сообраќајот во правецот од исток према запад, така да отварањето на или проширувањето на Железничка би било многу значајно за нормално или понормално одвивање на сообраќајот. Трајановски како проекти кои се од исклучителна важност за општина Центар ги наброја и изградбата на катната гаража на улицата Даме Груев, како и за планот за проширување на улицата Даме Груев од крстосницата со улицата Димитрија Чуповски до крстосницата со Собранието на Република Македонија. Градоначалникот на општина Центар Андреј Жерновски овој вид на средби го оцени како многу позитивен и во интерес на граѓаните на општината, кои даваат можност да се дискутира за проблемите со кои се соочуваат граѓаните во нивното секојдневие и заеднички да изнедат решенија. Мислам дека одлична можност да ги размениме мислењата, да продискутираме за тоа кои се проблемите со кои што се соочуваме, кои што се нормални и кои што на крајот на краиштата треба да најдеме решение за да може да ги отстраниме. Не може да се третира различно јавното предпријатие кое што е единственото, кое што има општина Центар, а тоа е Паркинзи општина Центар, а поинаков третман да добие од страна на надлежните институции паркингот на град Скопје. И ке тоа треба час поскоро се реши, затоа што јас докрај сакам да го реализирам она што го ветив и што го оставив, а тоа да има бесплатно паркирање за граѓаните на општина Центар. Имено во деталниот урбанистички план Мал Ринг, градежната парцела на ГТЦ во која што се наоѓаат и 5 кули не е третирана со параметри затоа што има една точка, што значи, оние што се во урбанизмот го знаат тоа, дека има некаква дивограда. Оттаму ние не сме во можност да издадеме ниту извод,
ниту да одобриме било каква градба, доградба и реконструкција. Нема да дозволам диви пазари на територија на општина Центар. Во преговори сме, мислам дека сме при крај веќе за еден простор, за една површина каде што ќе се согласат и оние што продават и оние што поседуваат таа територија да конечно го решиме овој проблем. Црвениот крст на град Скопје денеска од 11:30 до 12:30 часот на паркингот пред Скопското кале ја промовираше акцијата Солидарен оброк. Солидарниот оброк веќе половина година успешно се реализира во соработка со 7 угостителски објекти, каде што граѓаните може покрај својот оброк да купат уште еден за бездомниците. Целта на настанот, како што велат организаторите, е да го промовираме солидарниот оброк меѓу граѓаните, но и да повикаме во акцијата да се вклучат што поголем број угостителски објекти. Во рамките на кампањата Помислете на нас, која што ние редовно ја организираме секоја година во рамките на движењето на Црвен крст, секоја година се трудиме да промовираме идеја која што ќе потикне хуманоста и солидарноста на граѓаните во заедницата. Токму заради тоа завршувањето на овогодинешната кампања во која што беа собрани доволно количина храна и средства финансиски за да се изработат 1500 пакети кои што веќе од утрешниот ден ќе заминат во семејствата кои што имаат потреба од нив. Овој денешен ден, значи, ја заокружуваме таа кампања и го промовираме проектот Солидарен оброк. Ние почнавме пред неколку месеци, така како пилот фаза, во која што сакавме да ги мотивираме угостителските објекти да бидат дел од овој проект. Целта на проектот е купи 2 оброка, изеди еден, а вториот остави го за тие на кои што истиот им е потребен. Токму заради тоа сметам дека од денеска па натаму ќе ни се зголеми бројот на угостителските објекти и млечните ресторани кои што ќе бидат дел од овој проект. До сега се реков 7, очекувам бројката да расте од ден во ден, заради тоа што на вистина треба да им излеземе во пресред на бездомните лица, на лицата во ризик, кои што не по своја вина се нашле во ситуација во која што се наоѓаат во една состојба на ранливост и Црвениот крст, хуманите граѓани, заедницата, сите заедно можеме да им помогнеме, да им го лесниме животот. Со премиерата на представата Вечната куќа од Јордан Плевнеш. На 7 декември и официјално ќе започне со редовен репертоар новиот објект на МНТ. Представата од Плевнеш ќе биде изведена и на 8 и 9 декември, поради големиот интерес на публиката. 7 декември ќе представува нова голема дата во Македонскиот театар. За тогаш е закажана премиерата на драмата Вечна куќа, со која и официјално ќе започне со работа сезоната во новиот објект на Македонскиот народен театар. Директорот на МНТ, Дејан Лилик, истакна дека за прв пат по примерот на светските театарски куќи, представата ќе доживее 3 премиери, со цел да се задоволи интересот на публиката. Трите премиери една по друга се закажани за 7, 8 и 9 декември и дури символично се врзуваат за големиот верски празник Свети Климент Охридски чудотворец на 8 декември. Прашате зошто 3 премиери? Јас ќе ви одговорам, ние имаме можност да направиме и 20 премиери. Толков е интересот да дојдат сите на премиерната изведба на Вечната куќа, но мислам дека по тертик на големите европски театри и светски театри одлучивме да правиме 3 премиери, една по друга и дури некако символично се врзуваат за големиот празник 8 декември. Навистина голем уметнички потенцијал влегува во создавањето на овој продукт, на оваа представа. Ви посакувам да уживате во представата како што и ние уживаме додека ги правиме овие проби. Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милеска рече дека максимално се потрудиле да вложат голем труд, енергија и посветеност новиот објект на МНТ да се реализира, да биде ставен во функција на целата уметничка фела, која ќе го користи со цел презентација на уметничките и културните вредности кои ги поседува државава. Таа посочи дека лично присуствувала на неколку проби и дека посебно ја радува што денеска е соопштена и првата премиера во новиот објект на МНТ. Посебно ме радува што еве денеска е соопштена и првата премиера во овој нов објект. Редовно доаѓам на пробите, каде што можам да ја видам таа силна енергија, уметничка енергија која што ја поседуваат нашите актери, нашите глумци.
текстот е посебно импресивен, што кај мене има така едно силно чувство за оние делови кои што имав можност да ги видам. А јас сум убедена дека сите граѓани и сите оние гости кои што ќе бидат поканети и од моја страна и од страна на директорот на Македонскиот народен театар и сите граѓани ќе можат да почувствуваат таа моќ на уметничкиот потенцијал кој што го поседуваме, моќта на таа најнова, морам да кажам, аудиовизуелна опрема, сценска технологија. Авторот на драмата Јордан Плевнеш рече дека се е врзано за една куќа покрај Вардар. Тоа беше чеховски сон да напишам пиеса за три женски лика – Искра, Дарија и Драгана. Тој чеховски сон го најдов во тој цртеж во една архива во Лисабон, каде што беше нацртана куќа на брегот на Вардар, изградена 1492 година. Во таа пиеса куќата е главниот простор и се случи таа приказна во мојот живот за таа девојка која заминала од куќата покрај реката Вардар што ги носела 100 клуча, истакна Плевнеш. Режисерот Пројковски посочи дека представата Вечна куќа има нешто во себе многу интересно, кое се поврзува со отварањето на театарот, притоа додавајќи дека главниот лик во представата Стела Бенвениста доаѓа од Ерусалим во Скопје и со тие 100 клучеви, отварајќи ги собите, го отвара своето срце и тука почнува да патува и да ги бара одговорите на сите прашања, да ја отвори темата за Бог, за семејството, за човечкиот живот. 7 декември е новата голема дата во македонскиот театар. Вечната куќа како представа има нешто во себе многу интересно кое што се поврзува со отварањето на театарот. Всушност самата представа наликува на едно патување на човекот во сопственото срце. И всушност патувањето на Стела Бенвениста, на главниот лик во представата, колку што е физичко едно патување од Ерусалим за Скопје, таа всушност доаѓајќи во Скопје со тие 100 клучеви, отворајќи ги собите, всушност го отвора своето срце и тука започнува да патува и да ги бара одговорите на сите прашања, да ја отвори темата за Бог, темата за семејството, темата за човечкиот живот. Градоначалниците на скопските општини денеска одржаа седница на координативно тело, на која се дискутираше за данокот на имот, за поставување на временни објекти и урбана опрема на подрачјето на град Скопје, како и за генералниот урбанистички план на град Скопје и водоснабдувањето на општините во градот. Градоначалниците на скопските општини дискутираа и за зимската служба, која ќе функционира во претстојната зимска сезона. Од минатиот состанок почнеме со расчистувањето на пералните и на стовариштата кои што имаат директни излези на булеварите и на улиците. Беа повикани од сообраќајната полиција представници. Значи се случува да на доста булевари, па и на самите раскрсници, да има стоваришта за дрвја, кои што влегувањето и излегувањето од самите сообраќајници, непосредно пред семафори се уште да биде полоша работата. И при тоа алармиравме до сообраќајната полиција да има поголема контрола. Градот Скопје многу брзо во наредниот период ќе стави столпчиња со кои што ќе се оневозможи влегувањето и излегувањето од овие стоваришта. Исто така се дискутираше и за пералните, кои што исто така имаат влез и излез на булеварите или на главните улици. Исто така беа и представници од Македонски железници, се работи за пругите кои што, значи на премините на пругите на кои што има во градот Скопје, особено на булеварот Борис Трајковски, каде што има железничка линија која што оди до цементарница, при тоа поради тоа што таму нема сигнализација, семафорот кој што е поставен од градот Скопје е стално во трепкачка состојба и најчесто значи сигнализацијата која што се стави така да се блокира движењето по патиштата, онаму кај што има чести движење на возовите, овде е обратен случајот. Околу данокот на имот, исто така беа информирани согласно на заклучокот од минатата седница, дека градот Скопје веќе пушти опомени до оние кои што не платиле данок на имот, зборуваме за физички лица, така да во наредниот период, значи ќе треба спор согласно на опомените да го платат данокот на имот
за една година, иако имаат некој неплатено данок по повеќе години, доколку не го платат, во тој случај градот Скопје преку трансакцијските сметки во соодветните банки ќе го наплати данокот на имот на овие граѓани. 40 деца без родители и родителска грижа до 18-та година од март 2014 ќе може да се вселат во целосно опремени станови обезбедени од државата. Одлуката за доделување и опремување на становите ја донесе владата на последната седница. Информираа денеска на пресконференција министрите за транспорт и врски и за труд и социјална политика Милијана Киевски и Диме Спасов. Становите обезбедени преку акционерското друштво за изградба и стопанисување со станбен и деловен простор во државна собственост се наоѓаат во Скопје, Дебар, Охрид, Кратово, Штип, Струмица, Гевгелија, Радовиш, Велес, Богомила, Кавадарци, Прилеп и Битола. Децата без родители и родителска грижа ќе добијат станови со целосно опремени дневна соба, трпезарија, кујна, спална соба, а дополнително ќе биде набавена и бела техника. Опремувањето според министерот Јанакиевски ќе чини околу 3 милиони денари. Во меѓувреме ќе се распише јавен повик за потребните набавки, за да може становите од март да бидат подготвени за вселување, најави Јанакиевски. Становите што се доделуваат се со површина од 35 до 47 метри квадратни, а главните критериуми за распределбата се покрај основниот услов да се доделат на деца без родители и родителска грижа, што биле институционално згрижени до 18-та година. Ќе се земат предвид бројот на годините од напуштањето на домот, како и евентуално стекнатиот имот во меѓувреме. Во тек е изградба на 3 згради со социјални станови од страна на државата, а наскоро ќе почне изградба и на уште една. Со проектот за изградба на социјални станови што се реализира, е предвидена изградба на 35 објекти во 26 града во државава, со вкупно 1753 станови. Кошаркарите на МЗТ Скопје поразени во Еврокупот. Ракометарите на Вардар победија во Белград, а Лео Меси е добитник на златната копачка на Европа за 2013 година. Следуваат спортските вести, но пред тоа рекламите.